Денес Косовскиот гигант Елкос во Штип организираше интервју. Предстои работа за 80 штипјани. Елкос Груп е една од најголемите косовски компании која ја проширува својата дејност во Македонија, Албанија и Црнагора. Најпрво се отвора трговскиот центар Елкос во Штип, а денес го направивме првиот дел од интервјуто за вработување. За почеток планираме да вработиме околу 80 лица. Во моментов, Елкос бара менаджери, продавачи, обезбедување, администрација и хигиеничари. За едно место конкурираа по 5 кандидати. Денес аплицираа над 400 кандидати и сме задоволни од одзивот. За почеток имаме позитивни впечатоци од овдешните кандидати. Трговскиот центар во населбата Сењак е во финална фаза и се протега на површина од 14.000 метри квадратни. Земјиштето беше купено по цена од 19,7 милиони денари, од кои 15 завршија во општинската каса. Елкос Груп е фирма која има искуство за изградба и работа во трговски центри. Најголемите вакви центри ги има изградено во Косово, а исто така се занимава и со изградба и на други комплекси.